Дафи.Јаневска и вели: има ли поврзаност на крвна група и дебелина, односно гојазност? Дафи, има. И искрено, фала ти затоа што и мене не ми беше ова прашање, тоест не го знаев одговорот на ова прашање и требаше да се нурнам малку во проучување и да видам што науката вели. И најдов дека практично за мажи со крвна група АБ негатив и за мажи со крвна група А позитив има тенденција да имаат поголем процент на масти и да покачуваат повеќе килажа. Кај жени тоа е крвната група нулта. Но повторно, тоа не значи дека доколку спаѓаш во овие класификации на крвни групи, не значи дека треба да очекуваш да имаш покачена килажа и не значи дека доколку веќе имаш покачена килажа треба да се прифатиш, а мене ми ете поради крвната група. Минатата недела зборував и за генетиката и поврзаноста со дебелината. И во двата случаеви може да се влијае и ти си човекот кој што може на тоа да влијае, се разбира преку континуитет и дисциплина на твоите здрави животни навики. Така да, фала ти за прашањето и фала ти што ме иницираш еве јас да научам нешто дополнително.